Građanska inicijativa za novi patišta do Delčevo kruži na internet. Do sega ima 334 potpisi kako podrška za nova saobraćajna povrzanost na Delčevo so drugi odel na Македонија и Бугарија. Во инициативата се вели. Поради лошите сообраќајни врски со регионот кој ја обкружуваат, оваа општина сериозно стагнира во развојот за сите други општини во државата, но и пошироко. Затоа преку оваа интернет петиција сакаме да го подигнеме нивото на свесност за значењето и потребата од поголемо внимание за надминување на оваа состојба во Делчево. Целта на оваа петиција е да предизвика директно влијание кај надлежните институции и организации за изградба на ново сообраќајно поврзување на општина Делчево со остатокот на Република Македонија. Исто така во петицијата се потенцира дека постојните регионални патишта се директно опасни по животот и безбедноста на возачите и патниците и од таа причина е потребно изнаоѓање ново решение за сообраќајно поврзување на општина Делчево. Иницијативата ја потикна Кирчан Стасов, вработен во општина Делчево, кој за телевизија Стар истакна дека иницијативата е на предлог на граѓаните и освен на интернет потписи од граѓани ќе се собираат и директно меѓу граѓаните, пошто петицијата ќе биде доставена до пратеници од овој регион. За оваа иницијатива, делчевци со позитивен став, тие го бараат стариот пат за Кочани, кој води преку Бигла. По првиот пат кога го мереа преку Калиманца и тука ке Белчан си спадаше, да. И за Белчево, ама после го измениа. Пат поздрав него нови се шрбутеви. От тама во и поблиско и тие села ги фатат сите там. Кој села? Па, Бигла, Турија, таму. Од тука, од другата страна, е многу карпи има. Таму е посложен терен, мислам. Инако обид за изградба на стариот пат за Кочани, кој води преку Калиманско поле, направи поранешниот премиер Лјупчо Георгиевски, кој ги започна земјените работи на патот, но по неговата смена од власт, изградбата на оваа патна мрежа замре.